Градот Скопје изминатиот период интензивно работи на мапирање и чистење на дивите депонии, каде минатата есен во голема акција беа расчистени над 3000 метри кубни смет. Во текот на вчерашниот ден, Инспекторатот на град Скопје изврши дислокација на над 220 парчиња користени гуми од автомобили и камиони на територија на Карпош. Од Инспекторатот на град Скопје информираат, гумите биле складирани за во зимскиот период да бидат употребени како огревно средство и покрај тоа што горењето на гуми претставува најголем загадувач на амбиенталниот воздух и испуштаат отровни материи. Инаку, градот Скопје во март годинава промовираше посебен телефонски број 070 270 557, на кој граѓаните можат преку Вибер да пријават диви депонии со праќање на порака и фотографии, а истите можат да ги пријават и до официјалната Facebook страница на градот. Од град Скопје информираат дека досега граѓаните пријавиле над 300 диви депонии, а поради зголемената потреба на последниот ребаланс на буџетот на град Скопје за 2018 година беа зголемени средствата за оваа намена за дополнителни 5 милиони денари. Активностите на јавното претпријатие Комунална хигиена се за чистење на истите, а и за спречување на креирање на нови депонии. Зголемени се и активностите на инспекциските служби на градскиот инспекторат, кој работи во координација со државните и општинските инспекциски служби.